Утрински стихови од Библијата. 3 декември. Небесата го слават. Фалете го небеса над небесата и води над небесниот свод. Нека го фалат Господовото име, зашто тој заповеда и се создадоа. Псалам 148, 4 и 5. Сонцето, месечината, звездите, цврстите карпи, потокот што тече, широкиот немирен океан. Сето тоа ни нуди лекции на кои би било добро сите да им обрнат внимание. Природата е полна со лекции за Божјата љубов. Правилно разбрани, овие лекции водат кон Создателот. Тие укажуваат од природата кон Богот на природата. Поучувајќи ги оние едноставни, свети вистини, кои го чистат умот и го носат во поблизок допир со Бога. Тие укажуваат од природата кон Богот на природата. Поучувајќи ги оние едноставни, свети вистини, кои го чистат умот и го носат во поблизок допир со Бога. Големиот учител ја повикува природата да ја одразува светлината што го преплавува прагот на небото, за луѓето да бидат доведени до послушност на неговата реч. И природата ги извршува наредбите на Создателот. За срцето омекнато од Божјата милост, сонцето, месечината, звездите, величествените дрвја, цвеќињата во полето, сите тие упатуваат зборови на совет и поука. Сеењето на семето го насочува умот кон духовното сеење на семе. Дрвото стои и објавува дека добро дрво не може да роди лош плод, ниту пак лошо дрво може да роди добар плод. Додека Христос ни го кажува значењето на нештата во природата, науката за вистинската религија блеснува, објаснувајќи ја поврзаноста на Божиот закон со природниот и духовниот свет. Ластовицата и штркот ги наблюдуваат промените на годишните времења. Тие мигрираат од една земја во друга, за да најдат соодветна клима, како што Господ одредил. Тие се послушни на законите кои го управуваат нивниот живот. Но суштествата, создадени според Божиот лик, не успеваат да го почестат со послушност кон законите на природата.